Околу 7000 наставници од средните училишта во Република Македонија ќе добијат обука за примена на интерактивни методи во наставата по примерот на University College од Лондон. Предавачи од Лондон веќе спроведуваат неколку дневна обука на 80 советници од Бирото за развој на образование, кои подоцна ќе треба да го пренесат своето знаење на наставниците. Македонските наставници ќе добијат обука за активно учење, креативна настава, критичко размислување и воведување на ИКТ во училниците. Станува збор за еден од топ 20 универзитети според Шангајската листа, со кој што Бирото за развој на образование и Министерството за образование и наука имаат склучен договор преку кој што овој реномиран универзитет вршеше во изминатите неколку денови директна обука на советниците од Бирото за развој на образование и на дел од наставниот кадар во насока на применливост на нови интерактивни методи на настава. Нашиот пристап се фокусираше на модел кој што покажува како наставата треба да се одвива во училниците. So rather than lecturing about active learning, па така, наместо да се држи настава за активно учење, we've been doing active learning. Ние всушност правевме активно учење. And the same for the creative pedagogy, critical thinking and the ICT in classrooms. Истото се однесува и на креативната настава, на развивање на критичката мисла и на потребата на ИКТ во училниците. Заменик министерот Ристовски посочи дека ваквиот тип на директни обуки од најреномираните центри ќе продолжат и во иднина, се планира тие да бидат и интензивирани.